Македонија ќе премине на летно сметање на времето утре во 2 часот наутро. Тогаш стрелките на часовникот треба да се поместат 1 час нанапред и наместо 2 да означуваат 3 часот. Во недела ќе спиеме 1 час помалку, но затоа пак ќе уживаме во долгите попладневни сончеви часови сѐ до повторното преминување на зимското време. За разлика од зимското време, кое е реално и вистинско, летното време е административно или указно. Истото ќе заврши во недела на 27 октомври во 3 часот по полноќ, кога повторно ќе се премине на зимско реално време. Летното, или уште се нарекува мандатно, договорно или указно време, претставува административно поместување на службеното време заради економска заштеда, политички, безбедносни, спортско-рекреативни, здравствени или други причини. Обиди за максимално искористување на долгиот летен ден за повеќе активности имало одсекогаш. Така, во античко време, особено во Римската империја, 12-те часови на денот во зима траеле пократко, околу 45 минути, во лето подолго, околу 75 минути. Ваквиот систем на нееднакви часови во некои делови на Европа се задржал и во средниот век. Сепак, денес сѐ погласни се укажувањата дека промената на зимско и летно време негативно влијае врз здравјето на човекот, па се размислува за негово укинување.